Русија нема да ја спречува Македонија дали ќе влезе во Европската унија или во НАТО, порача Александар Дугин, првиот неофицијален советник на рускиот претседател Владимир Путин и креатор на Сесловенската стратегија на Русија од панел дискусијата во Скопје насловена Македонија во стратешки сојуз со Русија. Дугин, кој според многумина е мозокот на Путин, најопасниот филозоф на светот кој го презира Западот и либерализмот и гласноговорникот на руската надворешна политика, дојде во Скопје на покана на проруската партија на Јанко Бачев, која бара да се преименува во единствена Македонија, урникот на Путиновата единствена Русија. Со него беше и неговиот колега професор Леонид Савин, уште едно звучно име од најсилниот советнички и стратешки арсенал на Путин. Домакините ги представија како високи советници на рускиот претседател, а тие пак самите рекоа дека се дојдени како народни дипломати. Од тука се поставува прашањето во кое својство и со која цел тие беа во Македонија. Пред новинарите тие излегоа со дипломатски изјави дека Русија ќе ја почитува западната определба на Македонија, но набрзо потоа, пред граѓаните кои дојдоа на трибина со Путиновите советници, реториката се смени. Запад погружен в собственные внутренние проблемы. Ему надо заботиться о себе, а не навязывать свою провальную идеологию всем остальным. Поэтому каждый сегодня должен воспользоваться именно элементом, моментом свободы. И Россия в этом является другом, союзником и соратником. Главное сейчас, на наш взгляд, это установить дружеские контакты между народом и народом, между рускими и македонцами. По критиките кон Западот и убедувањата дека Русија е подобриот избор, поостар беше професорот Леонид Савин, кој даде и конкретни предлози со кого Македонија да стапи во сојуз. Изначально этот проект создавался и был основан на философии страха. Соединенные Штаты, естественно, поддерживали этот проект. И сейчас Брюссель является надежным сателлитом Вашингтона. Может, стоит задуматься о создании некого Балканского союза? Например, в союзе с Сербией и Боснией. Конечно, что касается Евразийского союза. На сето ова реагираа дел од македонските експерти, кои во изјавите и во посетата на Дугин и Савин на Македонија гледаат дел од стратегијата на Москва за ширење на руското антизападно влијание во Македонија и нејзино одвраќање од евроатлантскиот пат. Русија нема да се откаже од овие простори. Нивната теза за панславизмот и за окрупнување на сетот на нациите и државите кои што се доминантно православни и така натаму во нивниот табор е една, ми се чини, стратегиска цел. Во тој контекст е веројатно и посетата на Дугин и Савин на Македонија. Тие ќе се обидат да го реафирмираат рускиот став, но во основа ние треба да имаме предвид дека станува збор за империалистички амбиции. Двајцата руски советници кои на трибината убедуваат дека никој нема право да го смени името на Македонија, во Скопје дојдоа од Србија, а од тука, според некои грчки медиуми, заминале во Грција, на средба со ултранационалистичката Златна Зора, најголемиот поборник Македонија да се откаже од името. Тоа според македонските аналитичари е руско политичко лицемерие и руска тактика која за остварување на сопствените интереси не бира средства и партнери. Кремљ, велат експертите, под плаштот на Евроазиската унија, во која главен играч е Москва, крие национал-болшевизам. Под плаштот на таа Евроазиска унија, или тие како што го нарекуваат Евроазијазим, како нова политичка теорија, во суштина се приближува до она што се нарекува национал-болшевизам. Основата на неговата идеологија е национал-болшевизам кој што произлегува од онај национал-социализам кој што го роди фашизмот. Повикувајќи се на сесловенско братство и православие, Дугин во Скопје рече дека она што Русија го нуди е враќање кон црквата и духовната традиција, а либералната идеологија на Западот, на Европската унија и на НАТО е тоталитарна и сака да ги уништи традициите. Македонските аналитичари предупредуваат дека ваквите критики и коментари секогаш треба да се земаат со известна доза на недоверба, бидејќи зад нив може да се крие империалистичка политика. Меѓутоа предупредуваат и дека треба сериозно да се пристапи и да се направи длабока анализа на секоја покана за сојузништво. За Александар Дугин се вели дека е идеологот на Путин, новиот Распутин, човекот кој го кажува она што Путин го мисли. Во западната јавност и дома во Русија, тој е познат како екстремен руски националист, заговорник на рускиот империализам и жесток критичар на либерализмот.